можем. Ќе препукнам. Не се издржува. Кому да кажам, секој ќе ми се смее. Мене што ми се случи, на никој во светов не му го посакувам. Кому да кажам? О, море, Господи, барем ти да ме слушнеше. Ќе ти кажам. Еве вака беше. Јас бев излезен по крај река и го сретнав Митрета, побратимот. И му велам, море Митре, некако мојана жена како шарена ќе ми стои. А ми рече, провери ја. Им како да ја проверам, вака направи. И јас појдов дома. И велам, жено, јас имам голема мака. Та, што е? 3 дена држев. И не ја кажував. Дури и леп не јадев. Велам, од кметот дојде абер. Оти секој кој има дома една жена, да си земе уште една. Или да плати 1000 дукати. Леле, кога врисна, кога писна, платја и рече да не миросиш друга дома. Никако. Мрежено и велам, од кај да најдам пари, а? Јас имам. Од мајка имам. Ми ги даде сите. Јас ги гледам, а бре светката. Убајна. И ги сокри. Појдов кај побратимот, му велам, вака и вака, не бива работата. Вака да направиш, ми вели. Па јас истото. Одам дома, молчам. Што е, бре, ми вели? Што е, море, мисир? Јас велам, уште една дојде од кметот. Вели, кој што има жена дома? Сега не жена да си земе маш или да плати 5000 дукати. И јас велам, жено, слушај, ќе барам пари, ќе се займам од некаде што да правам. Море, та ми вели, свето ќе те зборуе, а? И проштевај. Ќе појдиш и ќе земеш уште еден маш. Нема да те зборујат. Јас вака останам. Како бре, морирено, уште еден маш в кути, што ќе правиме? Како, рече, како тебе што те перам, и него ќе го перам. Како што тебе ти правам јадење, и него ќе му правам. Се ќе му правам. Сите метани и ќе му ги правам. Како мориш сите метани? Така бре, ти на едната страна од креветот. И јас в средина, тој на другата страна. Сега, бажу, проштевај, 3 пати тебе ќе те целивам, а тој отие нов во куќава еднаш. Кога чув, што да ви кажам? Барај го. И е теа. Во другата одаја. Со него, јас овде сам. Тоа е. Аха. Току многу заноќи. Полесно ми е. Барем кажав некому. Ей. Си замина. Сполајди.
Polajti, barem nekoj me isluša. Zato od žena um nikogaš ne separa.